Миле Хаџиски, алиас Зоран Томиќ, е екстрадиран во земјава, соопштуваат од МВР. По 20-годишна потера, Хаџиски, кој е осуден на 20-годишна затворска казна поради убиство извршено во 1993 година, вчера од Франција е екстрадиран во Македонија. Истиот пред две години беше приведен во Франција, откако имаше успеано да избега од затвор во Швајцарија, инаку многу полиции низ Европа го бараа и поради сомнение за учество во така наречената криминална група Пинк Пантер. Истиот беше преземен од страна на полицијата во Франција и екстрадиран без никакви инциденти, без посериозни проблеми, така што во моментов тој е префрлен во затворот во Идризово. Хаџиски е осуден за тешко кривично дело, убиство со умисла, за што му е одредена затворска казна од 20 години. Тој на 18 јуни 1993 година ја убил Мери Јошевска со 40 убоди со нож. Потоа земал златен накит и избегал од станот. Македонија распиша меѓународна потерница по него, пошто во февруари 2012 година беше уапсен од швајцарската полиција, но во мај истата година тој успеал да избега од затворот во Лозана. Сепак, три месеци подоцна тој беше уапсен од француската полиција во Авињон. Хаџиски во изминатите години користел повеќе лажни идентитети, а во моментот на апсењето се претставувал како Зоран Томиќ.